Закажувањето на интерпелацијата за јавниот обвинител Љубомир Јовевски на еден месец пред истекот на неговиот мандат е уште една фарса на власта, дециден е пратеникот Антонио Милошовски од ВМРО-ДПМНЕ. Опозицијата уште во септември побара да се расправа за работата на републичкиот обвинител. Ова одолговлекување, според Милошовски, е благодарам од власта за Јовевски, кој, како што вели, со години го криеше нивниот криминал. Власта со него има договор. Тој имаше задача во изминативе 4 години да го покрива криминалот на власта, дали се работи за Ласкарци, за Бесатранс, за модуларна болница, па дури и сега за онкологија, а власта за возврат да го награди со избор за уставен судија, кој што им пропадна заради отпорот на ВМРО-ДПМНЕ. Сега се создаде критична маса за негова одговорност, но за жал тоа се случува еден месец пред неговото завршување на мандатот. И да бидам искрен, не знам дали воопшто чинот на интерпелацијата ќе дојде и до самиот момент на гласање. Често Талат Џафери знае одредени точки да ги прекинува, да ги става поназад или да ги одолговлекува, за да не дојде до самиот чин на гласање. Кандидатурата на Јовевски за уставен судија е заглавена во собранието, за да му се придружи на тимот на Кацарска. Тој прво треба да добие амин од Комисијата за избор и именувања, па потоа да се гласа на пленарна седница. Пратениците неодамна изгласаа двајца од кандидатите без претходно да биде завршена целосната комисиска расправа. Опозицијата предупреди дека се изигрува деловникот. Во владеачката коалиција има фрагментирани групи. Сметам дека еден дел од нив, и кај СДСМ и кај ДУИ, сакаат да му се оддолжат на Јовевски за досегашната заштита и неистражување на индициите за висока корупција и криминал со награда избор за уставен судија, но има и една друга група која што е можеби дел поблиска со новото раководство на СДСМ, која што не чувствува поголеми обврски кон Јовевски и не се залага толку во собранието ова да помине, но ставот на ВМРО-ДПМНЕ е непроменет. Сметаме дека нема потребни квалификации, ниту пак се докажал како јавен обвинител за да биде независен уставен судија. Инаку, интерпелацијата за работата на републичкиот јавен обвинител, која беше поднесена на 14 септември, се однесува на судскиот предмет за пожарот во модуларната болница, во кој на 8 септември 2021 година загинаа 14 лица.